Во пресрет на предстојните локални избори, лицата со право на глас веќе имаат можност да ги проверат своите податоци во избирачките списоци или доколку настанале промени да ги пријават истите. Списоците на јавен увид се ставени од 26. јануари, а во избирачкиот список на Општина Виница се запишани 16.980 лица со право на глас, од кој 9.534 се во градот, 7.446 се во селата, а само во Блатец 1.587. Во однос на предходните парламентарни избори, кога беа запишани 17.682 лица со право на глас, сега избирачкиот список е редуциран за 700 гласачи. Меѓутоа, ако се има во предвид статистиката од предходните локални парламентарни избори, реалното гласачко тело во Виница се заокружува на 10.500 до 11.000 гласачи. Гласањето ќе биде исклучиво со важечки документ, биометриска лична карта или пасош. 9. февруари е крајниот рок за граѓаните со право на глас да можат да пријават било каква промена во личните податоци, која треба да биде вметната во избирачкиот список. Општинската изборна комисија е во истиот состав од предходните избори, а според утврдените роковници од Државната изборна комисија, до 31. јануари политичките партии од позицијата и опозицијата кои освоиле најмногу гласови на последните избори, треба да достават предлози за членови на избирачките одбори. И на овие избори ќе има 30 гласачки места за кои треба да бидат ангажирани 30 избирачки одбори. 16. февруари е крајниот рок за доставување на листи на кандидати за членови на Советот и кандидати за градоначалници. Инаку новина која дополнително ќе го засегне Обштинскиот буџет е финансирањето на изборите од сметката на Обштината, т.е. комплетното покривање на трошоците за организирање на изборите за изборната комисија и други тековни трошоци. Во буџетот на Обштината се планирани средства во висина од околу 2 милиони денари.